Ново одложување на судењето за случајот подкуп во кој е обвинет за примање мито за откуп на градежно земиште е лидерот на СДСМ во својство на градоначалник на општина Струмица Зоран Заев. Причината била закажаната средба на опозицискиот лидер со италијанскиот амбасадор за во 13 часот, па судењето е презакажано на 23 јануари. Предходно одбраната на Заев побара иземање на надлежниот обвинител за случајот подкуп Владимир Милошевски, но обвинителството за организиран криминал го одби барањето. Според адвокатот на Заев, обвинителот Милошевски бил под истрага во специјалното јавно обвинителство за злосторничко здружување, злоупотреба на посебни истражни мерки, повреда на правото на одбрана и недоставување на списите за преземените мерки. Одбраната на лидерот на СДСМ побара запирање на судењето се додека специјалното обвинителство не завршело со истрагата. Денеска баравме иземање на јавниот обвинител заради тоа што постојат сериозни индиции дека е дел од група злосторнички организирана со политичка мотивација и политички цели. За жал, јавниот обвинител тоа го одби, после чекање на 2 часа одлука, а јавниот обвинител кој што тоа го одби, токму јавниот обвинител отпучи. Од специјалното обвинителство ја потврдуваат пријавата поднесена од СДСМ против Милошевски и други лица, но негираат дека тие водат предистражна постапка против јавниот обвинител. Предистражната постапка по овој предмет не се води против конкретно лице, туку се води како настан во рамки на кој се испитуваат евентуални кривично-правни аспекти поврзани со наводите во кривичната пријава. Според тоа, не се точни информациите дека против обвинителот Владимир Милошевски се води предистражна постапка во ова јавно обвинителство. Стартот на судењето за случајот подкуп неколкупати се одложува, последните обиди поради изборната кампања. Заев се товари дека во својство на градоначалник на општина Струмица од струмичкиот бизнисмен Иван Николов побарал подкуп од по 2 евра за квадратен метар градежно земиште во Струмица, за кое Николов бил заинтересиран да го приватизира. Половина од парите според обвинението требало да бидат за Заев, а другата за изградба на црква во Струмица. Заев тврдеше дека е наместен и дека нема подкуп без примање или давање пари.